Почитувани љубители на шахот, ве поздравувам од името на општина Карпош. Посебно ги поздравувам гостите од Бугарија и од Србија. Иако немавме намера ова да биде меѓународен турнир, сепак респектот кон организацијата и на општина Карпош и на нашиот клуб Гамбит Асеко покажува дека имаме доверба и надвор од Република Македонија. Сакавме овој турнир да стане една традиција, една практика. За сега има пријавено 64 натпреварувачи. Ја ви посакувам да има убави игри, убави партии, да победат секако најдобрите. Овој наш турнир е со една, како да кажам, еден скромен награден фонд и се ова увертира во оној наш годишен, односно пролетен турнир Карпуш Опен, кој ќе се случува некаде во средината на април, на кој што не 15.000, туку 20.000 евра е наградниот фонд, на кој што веќе имаме пријавено голем број на учесници, на кој што ќе учествуваат многу велемајстори од целиот свет и сметам дека ние заедно со шаховскиот клуб Гамбит Асеко и со Шаховската федерација ќе прикажеме навистина едно високо ниво на кое што треба да се организираат вакви турнири. Основната наша цел е да со овие турнири ги поттикнеме граѓаните, особено ги поттикнеме најмладите, да почнат да ја практикуваат оваа игра, да ги развиваат своите мисловни способности и како резултат на тоа ние и досега имаме отворено готово во сите наши основни училишта, школи заедно со Гамбит Асеко и сметаме дека ова ќе биде уште еден наш голем допринос во популаризација на шахот во нашата држава, а особено во нашата општина. Сакаме да предначиме токму во овие наши активности и натаму ќе продолжиме со создавање на услови и перспективи за сите оние кои што се љубители на шахот. Pa da, meni se ovi turniri jako sviđaju, dobra je organizacija, sve je odlično. Ja sam igrao prošle godine i ovaj turnir i igrao sam i turnir koji je bio u aprilu prošle godine, koji je isto organizovala opština Karpoš. Планирате да бидете повторно во април месец кога ќе се организира оној голем шаховски турнир? Pa možda, ja planiram da igram, nije još sigurno, ali mislim da ću igrati. Па сигурно дека во моменти на криза во бизнесот и во сето заслужуваат посебна пофалба луѓето кои што се нафатија на едни вакви организации, особено кога тие организации се со солидни наградни фондови и се традиционални. Секако дека во ова време турнириве како што е Open Карпош, кој што стана традиционален и привлекува голем број на велемајстори како од Македонија, така и од многу други држави, секако заслужуваат секоја честитка. Па не може да не радува фактот што ваков турнир се организира, значи пред се што станува традиционален. А што се однесува до самата организација, мислам дека е одлично. Не може да најдам никакви замерки и како професионалец со интернационално искуство, значи сметам дека е на одлично ниво. Општина Карпош се чини дека во првите денови од 2012 година го отпочна во оној спортски дух. Сведоци сме на тоа дека се организира и божичниот викенд турнир во шах. Значи, ќе имаме богата спортска година. Да, секако ќе имаме богата спортска година, затоа што е во прашање општината Карпош. Таа и покажа дека е спортска. Имено денеска, еве, го одржуваме и овој шаховски турнир. На некој начин ги озваничуваме верските празници, Божик и Василица, со шаховски турнир кој за наша среќа излезе дека е меѓународен. Токму заради тоа што 66 учесници и дел од нив се надвор од нашата земја, поточно четворица шахисти гости имаме од Бугарија и двајца шахисти гости од Србија. Наградниот фонд е 92.000 денари. Присуството е исклучително добро. Сметам дека организацијата што ја правиме, се разбира, и за овој шаховски турнир е добра. Можам да кажам и одлична по она што како разговор го направивме со нашите гости. И сметам дека нашата нова година, спортска година, започна на еден убав начин, а ни предстои некаде во средината на април, што се однесува до шахот, Карпош Опен 2012, фактички веќе втора година го организираме тој меѓународен шаховски турнир и веќе можам слободно да кажам, бидејќи тој награден фонд е 20.000 евра, е објавен на сите сајтови шаховски во светот и веќе имаме информации дека кај нас во Карпош поточно за Карпош Опен 2012, ќе имаме гости од Грузија, Украина, Русија, Индија, ќе имаме гости од Израел, ќе имаме гости дури и од Филипини. За куриозитет еден, можам слободно да кажам дека на Карпош Опен 2011 имавме од Соединетите Американски Држави гостин, тој повторно ќе дојде. Тоа значи дека ние како општина покажуваме дека сме и добри организатори што се однесува до шахот и едноставно добри домаќини, што искрено се надевам дека сите тоа ќе го почувствуваат некаде во април повторно. Прво место и победничкиот трофеј е за велемајсторот Владимир Петков, кој освои 7,5 поени. Прв ненаграден нашиот гостин, интернационалниот мајстор од Крагуевац Зоран Новоселски.